Nije treba da shvatime deka Makedonija nije samo nekoja zaletana i izgubena točka vo taka narečena ta evropska kultura. Makedonija е основоположник, Македонија е цивилизација. Според тоа, начинот на кој возвраќала низ еоните е точно оваа средба која се именува како собир. Истакна Вангел Божиновски на денешната научна академија Македонците против антимакедонското. Според Божиновски, делот светот правил, а и продолжува да прави, невиден фалсификат на светската историја, а особено на македонската. Значи, ова е собор кој сака да покаже колку е важна Македонија, колку е важен македонизмот и колку ние на вистина сме многу важни за светската култура. Затоа што луѓето што не знаеле да ја протолкуваат и што изнапишале тони лажни работи, сакаат да си ги препокријат своите титули. Ако историјата е не артикулирана или лажно артикулирана, вие добивате хистерични и параноични последици што денес ги гледаме. Според Тодор Петров пак, македонските работи се без почеток и крај, затоа што Македонија е вечна тема, со вечна борба и покрај бројните искушенија со кои се соочува. Ова, особено во релациите со нашиот источен сосед, кој Петров ги оценува како специјална војна и агресија по сите основи против Македонија и македонскиот народ. Во таа смисла и денешната научна академија, македонците против антимакедонското, како прилог во отпорот против промена на името на државата Македонија и идентитетот на македонскиот народ. Искушенијата се преголеми, предизвикот е исто така прифатлив како опција за одбрана и обстанок. Верувам во победа и слобода на Македонија и на македонците. Порот и државјанство од сите делови на Македонија, во светот и татковината. Научната академија ја организираше Македонското здружение Басилеј и Канцеларијата за врски на Светскиот македонски конгрес за Прилеп.